Лекарите советуваат внимателно со исхраната по велигденските пости. Седумнеделниот пост завршува на полноќ, а во првите денови изборот на намирници кои ќе се конзумираат е многу важен. Мрсната храна и прејадувањето може да предизвика сериозни последици по здравјето, па наместо со најблиските, постои опасност празниците да се поминат во болничка соба, советуваат лекарите. Преголема количина на мрсна обилна храна, она што ја предиличува велигденската трпеза, може да дојде до несакани здравствени последици како панкреатит или воспаление на жолчното кесе, гастритис, со мачнини, гадење, затоа што во претходните денови на постот не сме биле изложени на таа храна, сме јаделе полесна храна. Во првите денови по завршувањето на постот, исхраната треба да изобилува со зеленчук и овошје, а месото постепено да се внесува. Особено треба да се внимава со јајцата кои се символ на Велигден. Не треба да се јадат повеќе од три на ден, советуваат лекарите. Сите оние што постеле во претходниот период, постепено да се вратат на нормалната исхрана со почести оброци, постепено внесувајќи ги намирниците кои во постот ги избегнувале. Како еден совет, да не се претерува со внесувањето на јајца. Велигденскиот пост трае 48 дена и е најстрога форма на постење. Освен воздржувањето од мрсна храна и алкохол, има и други елементи, а тоа е воздржување од лоши дела и зборови.